Добро дојдовте во оваа епизода. Денес ќе пробаме да ги внесеме знамињата на сите држави во светот, па можеме веднаш да започнеме. И можеме да започнеме веднаш. Првото знаме USA, односно Америка. Второто знаме е на Велика Британија, UK. Третото знаме е на Австралија. Четвртото знаме е Нов Зеланд. Нов Зеланд. Зеланд, еве го. Ова е Канада, Русија, Холандија, Франција, Италија. Ова е на Ирска, брегот на Слоновата коска, Бугарија, Унгарија. Ова е на Бенин. Не, ова е на Мадагаскар, се извинуваме. Така, Мадагаскар, Јапонија, ова е Јужна Кореја. Добро, добро. Бангладеш. Ова е на Палау. Точен одговор. Бразил, Шведска, Финска, Норвешка, Исланд, Данска, Грција, Грузија, Тонга, Малта, Доминиканска република, Кина, Виетнам, Камерун, Буркина Фасо, Мјанмар, Косово, Албанија, Кипар, ова е на Бутан. Така е, Лебанон, Непал, ова е на Ватикан. Швајцарија, добро е. Идеме дале. Ова е на Белгија. Нигер. Точен одговор. Габон, Израел, Папуа Нова Гвинеја, Сан Марино, Сан Марино, Демократска република Конго, добро е, Турција, Турки. Добро. Тунис, Алжир, ова е на Пакистан, ова е на Мавританија, ова е на Азербајџан. Идеме дале, ова е на Коморите, ова е на Либија, ова е на Малезија, Узбекистан, Сингапур, Туркменистан, Малдивите, ова е на Оман, Саудиска Арабија, Германија, Шпанија, продолжуваме, Јужна Африка, ова е на Еритреја, не, ова е на Јужен Судан. Точен одговор. Јамајка, Мексико, ова е на Индија, ова е на Есватини, Кенија, Барбадос, Австрија. Е, сега овие три се многу слични. Првото е на Полска, ова е на Индонезија и ова е на Монако. Идеме дале. Перу. И сега овие четири знамиња што се со исти бои, само различни символи, ќе бидат многу тешки, можеме да речеме. Ова е на Кувајт, не е на Кувајт. Идеме дале, ова е на Египет, Сирија, не, Ирак, точен одговор, ова е на Сирија, точно, ова е на УАЕ, Обединетите Арапски Емирати. Ова ќе пробам со Кувајт, не е Кувајт, Јордан, точен одговор. Ова е на Кувајт, точен одговор. Значи, ова ни останува Јордан, ова е на Судан. Така, ова е на Судан. Точен одговор, ова е Таџикистан, Иран, ова е Малави, Антигва, Барбуда, точен одговор е Аргентина, Уругвај, Руанда, Македонија, ова не можам да промашам. Сега следат овие знамиња. Ова е на Маршалски острови, точен одговор. Филипините, точен одговор, ова е на Кирибати. Казахстан, ова е на Намибија, ова е на Науру, точен одговор. Ова е на Венецуела, ако не се лажам точно, Сејшели. Ова е на Конго, ова е на Танзанија, ова е на Сент Китс и Невис, точен одговор. Тринидад и Тобаго, ова е на Брунеј, Босна, Ова е Бермуда, не, ова е на Бахамите. Бахамите, точен одговор. Ова е на, уф, ова знаме ми создава проблеми. Екваторијална Гвинеја да пробаме, не е на нив. Сепак ќе прескокнеме. Ова е знамето на Самоа. Не е на Самоа. Ова е на Источен Тимор, така е. Точен одговор. Идемо даље. Ова е на Зимбабве. Ова е на идемо даље. Ова е на Гвајана. Ова е на Мозамбик. Ова е на Вануату, ако не се лажам, точен одговор. Ова е на Џибути. Ова е на Екваторијална Гвинеја. Екваторијална Гвинеја. Грешка ова. Екваторијална. Точен одговор. Ова е Чешка Република. Точен одговор. Ова е на Куба, ова е на Панама, ова е на Чиле, ова е на Либерија, Тајван. Е, ова е на Самоа. Црвено-плаво и со бели ѕвезди. Точен одговор, Самоа, ова е на Северна Кореја. Точен одговор, Лаос, ова е на Капе Верде, со други зборови, Зеленогрдска република. Следното е на Белизе. Точен одговор. Ова е на Хаити. Да. Ова е Камбоџа, Лихтенштајн, Парагвај, Србија, Словачка, Хрватска, Словенија. 135 точни одговори има сега за сега за помалку од 8 минути. Идемо даље, ова е Коста Рика, ова е Тајланд, ова е Луксембург, Хондурас, ова е на Микронезија, ова е на Сомалија, ако не се лажам, точен одговор. Ова сега или на Ел Салвадор или на Гватемала, сепак идам на Ел Салвадор. Точен одговор. Ова е Гватемала. Не, ова е на Никарагуа. Точен одговор. Ова е на Естонија, ова е на Ботсвана, ова е на Сиера Леоне, Ангола. Ова е на Афганистан, новото знаме, ова е сега променето. Афганистан. Ова е на Бурунди. Точен одговор. Идемо даље. Белорусија, Бахраин, ова е на Мали, не, ова е на Гвинеја. Точен одговор. Ова е на Мали, ова е на Сенегал, Бенин, Того. Ова беше Гвинеја Бисау, ако не се лажам. Точен одговор. Ова е на Етиопија, Литванија, Боливија, Гана, Суринам. Ова е на Доминика. Доминика, точен одговор. Ова е на Гренада. Ова е на Мауритиус, ова е на Ерменија, Романија, Чад, Колумбија, Еквадор. Ова е Молдова, Молдавија, Андора, Португалија, Мароко. Мароко, така е, Киргистан, ова знаме, Уганда, Шри Ланка, ова е на Монголија. Монголија, ова е на Црна Гора, Монтенегро, Нигерија, ова е на, не, ова е на Соломонски, на Маршалски острови, не. Маршалски острови, пробаме, не. Соломон Айлендс. Точен одговор, Соломонски острови. Ова е на Лесото. Точен одговор, ова е Сент Винсент и Гренадини. Ова е, значи, на Никарагуа. Никарагуа. Тоест, не, преска беше Никарагуа, значи ова е Гватемала. Точен одговор, Украина, Замбија, Латвија, Катар. Катар, ова е на Фиџи и ова е на, не, Фиџи, сепак ќе го скокнеме, ова е Света Луција, ова е Централно Афричка Република, Central African Republic, и ова е на Гамбија. Точен одговор. Сега мора да идеме назад да се вратиме на тие што ги испуштивме. 192 држави до сега, значи има само четири испуштено. Еве го тоа знаме, дали беше на Коморите ова знаме, не на Коморите. И може да продолжиме. Тие што ни фалеа, ни фалеа само уште четири, вакво, уште четири знамиња и уште 4,5 минути. Дали ќе ни текне, тоа е неизвестност. Кое знаме беше? Дали беше Еритреа? Еритреа, дали ја внесов Еритреа? Точен одговор, Еритреа било тоа. Сега ова знаме не може ми текне никако. Барбадос, не, Барбадос, Гвајана, кој остана од тие, ова е од Централна Америка се кладат. Сепак иде надолу, видиме тоа што ни остана пред. Е, ова знаме. Значи, ова е на тие островите од Океанија. Кирибати не, Тувалу, Нуру. Аха, ова е Тувалу. Мора да биде Тувалу. Тувалу. Точен одговор. Ајде, име сега тој азиски горе. Од таму им оставивме овие што се идентични знамиња. Значи, Египет, Ирак, Сирија, УАЕ, Јордан, Кувејт, Судан, Оман, не, Оман, Јемен. Е, овако, не, Јемен, не знам што да кажам. Јемен. Точен одговор. И само уште едно знаме ни останува. Уште 3 минути има да ни текне тоа едно знаме, за да имаме 196 од 196. Значи, сите знамиња точно одговори дали ќе ни бидат. Ах, како беше ова знаме. Гвајана, ето го до него, не е Гвајана, ова е Салвадор. Со плавото, уште 3 минути и 5 секунди. Света Луција, не беше Света Луција, Сент Винсент, има уште 2 минути и 5 секунди. Колку се викаше да знаме дали ќе ми текне. Само ова единствено знаме ни фали за да ги комплетираме сите 196. Самоа. Не, Самоа. Како се викаше ова знаме? Сао Томе! Точен одговор, 196 од 196. И еве не, конечно исполнуваме оваа игра од прво до последно знаме. Точен одговор и нема мислам што да гледаме овдека. Погледнете, 196 од 196, 100% точни одговори. Ми текна, ми текна, идемо даље, уште 2 минути и 19 секунди ни остана, значи, за 15 минути, нели имавме целото време 15 минути, ние решиме за 13 минути 196 знамиња. И нема мислам што да гледаме тука, сите од прво до последно се точни. Еј, како во мераци така се гледа сите знамиња точни. Така, значи, конечно во третата епизода сите 196 поени ги погодивме тука и морам да бидам среќен. Сега одиме да прославиме.